Dobar den, počitovani gledači, go sledite najnovoto izdanje na Samo Вистина. Ја сум Ивана Стојановска и вечерва во студиото дебатирам со моите двајца гости, господинот Лјупчо Златев, добро вечер. Добро вечер, ви благодарам за поканата. И господинот Павле Богоевски, добро вечер и за вас, добро ви дојдовте во нашето студио. Господа, ќе започнеме, имаме доста актуелни теми во државава, ние дека немаме, но да започнеме со она што е најактуелно во изминатите три дена, ке така би рекла, од кога се најде на црната листа струшкиот градоначалник Рамис Мирко, еве денеска првпат се огласи од неговата матична партија од ДУИ. А меѓутоа она што тие го порачаа е дека моментално ги замразнуваат сите негови партиски функции во Демократската унија за интеграција и дека ќе бараат обсежна истрага околу наводите за корупцијата. Меѓутоа не видовме, не слушнавме до сега некои конкретни пораки, па ниту ни оставка од струшкиот градоначалник. Како го коментирате тоа и дали според вас е само еден вид на дистанцирање на ДУИ од Рамис Мирко, но немаме и вистинска морална одговорност? Како го коментирате? Па видете сега, со оглед на тоа што најголем дел од министрите на ДУИ се алма матер на универзитетот на Рамис Мирко, јас очекував од нив да кажат дека се згрозени од тоа што еден ваков интелектуалец, ректор, ерудит, научник е на црната листа на Соединетите американски држави. Ова дистанцирање, мене искрено ме изненадува, затоа што видете се, Рамис Мирко е генеза на ДУИ. Он е стил на владење на ДУИ. Он е, Рамис Мирко ги произведува кадровите, што би рекол, нели, Дзинго, кои ја водат оваа држава. Видете ги, видете министерот за образование од кој универзитет потекнува, видете министерот за, не знам, за екологија, овој министер, оној министер, сите тие се кадри на Рамис Мирко. И сега туку така да го пуштат, нели, човеков низ вода, ова сериозно говори за ДУИ генерално. А ова што јас го говорам е еден класичен, една иронија на обштеството во кое ние живееме. И дека е, ој човек, ваков каков што е, 30 години нашето обштество не може да го препознае како закана. Не знам уште колку лажни дипломи треба да се испечатат и не знам уште колку пари треба да се украдат за ние некого да препознаеме како закана, како систем, како држава, како обвинителство, како судство, како полиција. Но ете, и сега ќе оцитирам Ковачевски, кој кажа дека, нели, на толку илјади километри американците успеале да го препознаат Рамис Мирко како корумпиран политичар, а ние од овде не сме го. Добро, испадна дека веќе имало 6 истраги за него, меѓутоа некако тие сега излегуваат зошто на видерина. Отворени 6. Така. Но зошто ние не сме знаеле за овие работи? Зошто јавноста не била информирана? Зошто јавноста до ден денес не е информирана дека не може инспекција да влезе во тој неговиот, во таа штампарата таму што ја има во струга за принтање на дипломи? И на крајот од денот, зошто владата не побара одговорност од сите соработници на Рамис Мирко, кои заедно со него учествувале во овие коруптивни дејанија, до ден денес седат во истата таа влада? Знаете, кога имате некаква одговорност, не знам, Штроскан кога го уапсија за сексуална афера, најголем дел од неговите блиски соработници потоа не можеа да најдат работа во приватни компании. А соработниците на Рамис Мирко ден подоцна сите се во владата. Па сега ќе видиме, ќе замрзнуваме, ќе правиме ова или она. Кажете да започнеме искрено од Рамис Мирко, да видиме прво неговата морална и одговорност пред граѓаните, па потоа и понатаму да ги коментираме. Повелете. Мислам дека ќе чекаме долго за да видиме морална одговорност од човекот кој што трета денеци. Добро, утре има закажано пресконференција официјална, што очекувате? И морам да ви кажам дека со големо задоволство ја очекувам. Очекувате дека ќе поднесе оставка? Не можам да кажам дека очекувам дека ќе поднесе оставка, можам да кажам дека се надевам дека ќе поднесе оставка, бидејќи се друго, освен брзо поднесување оставка од функцијата градоначалник, би било едно дрско удирење шамар во ликот на целата јавност, на сите граѓани, без разлика дали се албанци, македонски или било која друга етничка заедница. Со еден збор,
би сакал да го опишам се тоа што се случило околу случајот Мерко, тоа е зборот циркус. Значи, кај да се свртите, работата е циркус. Прво циркус е од аспект на јавно обвинителство и од аспект на судовите, што дури сега се будат и дури сега ќе се преиспитуваат дали имало некаков тип на затајување на постапка, дали имало занемарување на должност, злоупотреба на должност и така натаму, бидејќи видите. Многу позвучно, се криеле во јавно судија. Многу позвучно, сега ќе кажам збор за тоа. Многу позвучно е корупцијата као причина за ставање на црната листа, но да не забравиме дека корупцијата е само едната страна од паричката. Другата страна од паричката на причините поради кои што САД го става Мерко на црната листа е влијање врз постапките во суд. Тој има 6 отворени предмети. Според некои информации кои што ги прочитав во медиумите, до 14 вкупни постапки биле, не ми ова проверено, меѓутоа тоа го прочитав во медиумите. Од кои што значи дека 8 у моментов не се активни. Зошто не се активни? Работата е циркус од аспект на правниот систем, што градоначалник не можете да го разрешите и да го повлечете од функција, а председател на држава можете да го разрешите и да го повлечете од функција. Имаме постапка на нашиот правен систем за тоа. За градоначалник нема, на него функцијата му престанува ако умре, ако биде болен, ако осуден на казна затвор време трајање од 6 години или последно, или ако даде оставка. А немаме процедура за разрешување. Да, меѓутоа никој нити го повикува да поднесе оставка во случајот. Наредниот дел кај што работате циркус е тоа. Реакцијата на неговата матична партија. Значи, уворете замрзнувањето на членството, меѓутоа замрзнувањето на членството е на негово барање, а не на нивно барање. И тоа се барањето за истрага за наводите, кој да прави истрага? Истите тие луѓе кои што неговите предмети ги ставаа во фиока 30 години назад. Смешно. И на крај, циркус е и работата на медиумите. А тоа што го постави ти прашањето од која причина јавноста не знае за овие постапки, јавноста знае за овие постапки. Јас сега и се сеќавам наназад дека за најголемиот дел од овие случаи јас се сеќавам како сум читал, како сум наоѓал на статии така натаму. Но збирно и аналитички и истражувачки никој од медиумите не се бави ниту со делата на Мерко, ниту со делата на било кој од другите функционери кои што поише децени се ногиат од своите фатели. Никој од медиумите не се бави и не го представува тоа збирно, бидејќи тоа е многу напорна работа. Не е напорна. И зошто да чекаме американците да ни кажат за ние да почнеме да истражуваме? Имало објавувано текстови истражувачки. Кога ставите тоа збирно дека има 6 отворени постапки од кои што за една се чека вештачење од 2015 година. Па, Павле, веста е друга. Извини, секој новинар ќе ти одговорам. Види, во Македонија на сите ме јасно како Ферамис Мерко. Знаеш, ово што го направија американците во моментов е, они ни дадува до знаење нешто што веќе на сите нас ни беше јасно, но системот овде затај затоа што овде нема систем. Овде има контрола, една длабока држава инсталирана од ДУИ, од првиот ден кога ДУИ седнале во власта, од кога терористичка организација стана нели политичка партија, од првиот ден наваму, ние имаме една длабока држава во која правдата не важи за никого. Имавме некакво убиство у Скопје, сите после пишуваат овој бил дилер на дрога. Па ако бил дилер на дрога, зашто слободно се шетал во градот? Ме разбирате што сакам да кажам? Наркобос од вика го убија во чаршија. Ако бил наркобос и ако сите сте знаеле дека е наркобос, зошто бил слободен човек? Истото е и ова со Рамис Мерко. Само тука има една друга димензионираност. Еве, зборувате за оставка. Очекувале, не очекувале и така натаму. Кој ни е нас фајдето? Ако Рамис Мерко... Од сегашна оставка на Рамис Мерко? Даде оставка. Шо фајде имаме ние како обштество? Сепак е некој морален чин од кој што треба да... Кога веќе... Нема морален чин. Не може тоа да биде морален чин која ќе се случи сето ова, он да поднесе оставка. Знаеш, оставка ќе поднел, они понатаму ќе си ја вози колата која купил со пари украдени од нас. Не би требало технички собственост на општина, меѓутоа неговата лично, он си има и лично BMW најново. Кој го набавил со службени пари? Не, тоа градоначалничката плата си штедел човекот. Од платата, знаеш, како Сашо Мјалков од 60.000 денари плата што заштити мериот да го купи, така и овој си штедел од плата човекот. Ја сакам да ми ги дадат тие амортизациони планови, па еве ја можеби ќе заштедам еден ден, како од 60-70.000 денари плата да отвориш хотел, да направиш универзитет, да изградиш хацијенда. Проблемот во Македонија е што никогаш не профункционира еден систем за потекло на имот.
Никој во не постои еден функционер во Македонија кој го докажувал потеклото на својот имот. Не само тоа, туку имаме плејада на функционери кои го кријат својот имот, плејада на функционери кои едноставно не важат законите за нив. И ова не е ново. И сериозен проблем е за нас што ние чекаме сега една странска држава да го направи ова. Американците се многу практични, они викаат, ние не сакаме вакви мокници затоа што утре може да финансираат одредени дејанија кои ќе бидат штетни за Соединетите Американски држави, едноставно ги сечеме од корен. Овде и политичка порака, не верувам дека во овој случај тоа е причината. Овој случај верувам дека причината е многу повеќе политичка порака. Тие веќе некое време укажуваат на високата корупција кај нас кој што поминува. И тука имаше игнор во држава. Имаше игнор, да, имаше кај сосовен претседател, премиер, опозиција. Меѓутоа и ова сега еден битна сугестија и пласирање на информацијата, меѓутоа топката сепак пак останува во нашите институции. Ама секогаш топката ќе биде во нашите институции. Не може, не може амбасадорката на САД да отиде во суд да ги земе предметите и да суди, тоа никош нема се случи. Добро, што очекувате? Но, степенот на пораките се заострува. Прво би сакал само една кратка реченица за потекло на имот. Вистина е дека се уште немаме закон на сила и тоа е голем проблем. Не само што има најави, туку има и конкретна процедура, која што процедура во повеќе наврати беше блокирана од опозицијата. Не верам дека тоа е ку знае што, значи за многу работи во нашата држава тие блокади се користат како изговори кога не сака ништо да се направи, но кога зборуваме за потекло за имот, честно е да го спомнеме и ова. Во однос на другото ваше прашање, што е следното? Јас навистина верувам дека конечно ќе престанат да ги штедат функционерите и ќе се разврзат со црни листи. Бидејќи видите, можеби правните последици за Мерко, поготово за тие случаи кои се затворени, ќе бидат ништо. Можеби моралната одговорност е џабе да ја бараме кај што ја нема. Но самото именување на сите овие луѓе прво го мобилизира гневот на јавноста, второ вниманието на јавноста го става повторно врз таквиот тип на случај и трето само на тој начин може да се собере доволно високо ниво на волја и мотивација кај граѓаните со тој и кај политичарите се променат одредени работи. Бидејќи ќе се согласам една работа со овој систем кој што го имаме, ние никогаш не можеме да стигнеме. Ама што е промената на овој систем? Дуи да ни прави ветинг, затоа што се сеќавате нели сега скоро имавме некакви преговори помеѓу Ковачевски и Мицковски, кои очигледно пропадна, и дуи кога се најде нападнат од страна на опозицијата, реагираше Бујар Османи со тоа дека, како рече, ние бараме ветинг на политичарите. Кој... Не, неколку години бараме ветинг на политичарите и ние сега им правиме ветинг на функционерите пред да ги ставиме... Рамис Мерко ќе ни прави ветинг нас, кој ќе ни прави ветинг? Или кадрите негови од неговиот универзитет, он ги научил, докторите... како да го прават тој ветинг. Не, тука е суштината на проблемот. Не, различни работи. Значи, прво мора да имаме општествен консензус дека работите мора да се променат од корен и тој општествен консензус мора да се преточи во конкретна политичка волја кај политичките партии. Како е сосема друго прашање, а одговорот на прашањето како не смее да биде ни малку порадикален од степенот на гнев кој што постои у моментов во државата. Значи има многу комбинации, многу искуства кои што може да бидат истражени. Прво, на пример, во многу држави, ова неколку пати го зборуваме по телевизијата, во многу држави во светот, јавниот обвинител се бира на непосреден избор од гласачите. Тоа става една сосема друга димензија, каде што кога се кандидирате за јавен обвинител, сите ваши претходни случаи и постапки кои што ги имате правено се испитувани. Се проширува полето на луѓе, на кадри кои што може да апликира. Не само обвинители, туку и професори. Вие немате легитимитет од некој што ви избрал од партија, туку имате легитимитет директно од народот. Токму така. Тоа ги прави тие. Токму така. Да, ако ова решение е премногу авангардно или радикално за политичките мокници, тогаш ја би подсетил на тоа што го баравме ние во 2016 година на основниот обвинител да биде предлаган од опозицијата. Мислам дека Мицкошки го има предложено ова за на избори. Да, знам дека го имам, сега добро не е темата, да, две недели пред да го кажа, ја го спомнав на емисија у сито. Меѓутоа нема врска. Второ, ако ова е премногу радикално за политичките мокници, тогаш да се вратиме на тоа што ние го баравме во 2016, односно јавниот обвинител да биде предлаган од опозицијата. Само една работа ќе кажам. Не мислам дека во нашата политичка клима тоа ќе биде функционално решение. Мислам дека било кој човек предложен од било која политичка структура ќе биде злоупотребен од истата таа политичка структура потоа. Навистина мислам дека директниот избор од страна на гласачите би бил најадекватно решение. Павле, вие сте го барале тоа, зошто партијата која ја донесовте не го реализираше тоа? Не знам.
Значи, тоа што можеме да го зборуваме е зошто одмот кога ДФ на власт него направивме тоа, бидејќи ВМРО ДПМНЕ беше причината поради која што го баравме тоа. Тоа. И сега ти да им даеш повторно да го именуваат Зврлевски, па едноставно иде спротивно целата логика на самото барање. Меѓутоа, зошто у годините и мандатот после тоа... Значи, грејс период дадовте. Меѓутоа, да, има и беше потребно тоа што се прави. Меѓутоа, зошто у годините и мандатот после тоа не е дадено, не можем да ти кажем, бидејќи не сум од тој парламентарен состав. Тоа е... Тоа би било една работа. Другата работа. Мора да се направи подеднакво радикално решение за судиите. Очигледно е дека концептот на саморегулација не функционира, не само што не функционира, туку е извор на голем број на злоупотреби, извор за недоверба во судството, извор на притисоци кои што кажуваат самите суди во анкетите кои што им се прават. Добро, кога сме веќе кои судовите судиите, отидовме малку надвор од темата. Еве антикорупцијска денес соопшти дека уште у 2019 они укажале и апелирале, односно алармирале за злоупотреби во работењето на Мерко, но ниту една институција не ги истражила тие сумнежи како што тврдат тие. Зошто или што ни дава надеж дека сега антикорупцијска кај нас се невладина организација, иако е државна, добро, да, меѓутоа, иако законски не е. Што ни дава за право или надеж да мислиме дека правните, дека судовите и дека сите надлежни институции и за Билјана која ја води таа институција, мислам дека во изминатиот период се сосем во ред. Добро, тогаш зошто постои ако никој не... И, еве, го познавам и новинарот кој е внатре и така натаму. И трпеен или внатре, све е окей тоа. И, но што е суштината? Они немаат никакви ингеренции, они постојат едино ке кажат. Као невладина организација за следење корупција. Значи, законски начин на кој што се поставени, со сите капацитети кои што треба да ги имат и со тежината на нивниот збор кои што треба да ги имат, тие се прилично сериозна организација. Работата е што откако беа формирани законски на овој начин, носителите на политичката моќ ги маргинализираат дополнително. Као може простори да нема. Као може компјутерски систем да нема. Као може потребниот кадар да нема потребната обука. Значи, видете, да, ама тоа не значи дека антикорупцијска е невладна организација. Кога јас бев во собрание, се прави изменет на закон за спречување и борба против корупција и се правеше сегашниот концепт кој што постои, кој што дефинира работата на сегашната антикорупцијска комисија. Начинот на кој што се креираше тој закон и начинот на кој што се селектираа комесарите е нешто што се нема случајно држава ни пред ни пота. Значи, содржината на законот беше еден од редките, ако не и единствен, вистински парламентарен компромис од страна на сите партии во тоа собрание. Значи, седевме ние, сопратеници на ВМРО-ДПМНЕ, во салите... Ма дали во пракса се невладина организација? Не, воопшто не се во пракса. А што може да направат? Меѓутоа, треба уште многу чекори да се преземат за да имаат полната му... Е процесуирано. Ајде едно конкретно прашање, бидејќи... Они имаа прилично интересна активност, извинувам со Драги Рашковски, ја вчера у кафана го видов Драги Рашковски. Случајно се погодивме во иста кафана во аеродром и онака бев изненаден, викам, чекај, ој, нели е во затвор, нели е све, добро. Си частеше, најнормален граѓанин, дури се почувствував засрамен со оглед на тоа како изгледаше, нели, мојата софра, како изгледаше неговата. И сега, ете, и он е можда поштен, не знам. Така. Да. Аве, едно конкретно прашање, бидејќи еве дуј денеска излегоа со се огласија, 3 дена по ставањето на црната листа на Мерко. Меѓутоа, моето прашање е каде е владиниот коалиционер на ДУИ во случајот, односно СДСМ, и како е можно толку години наназад никој да не знаел за ваквите коруптивни дејанија, сомнежи? Можеш прв да одговориш. Да. СДСМ и они се невладина организација во однос на ДУИ. Значи, СДСМ е... СДСМ уствари... Сметате дека знаели и молчели или дека немале можност да знаат? Не. СДСМ е македонски огранок на ДУИ. Така ќе го дефинирам. Од ВМРО викаат дека е малцински партнер. Ја нема да одам со таа терминологија. Сепак повеќе министри има за еден двајца СДСМ. Значи, СДСМ е македонскиот огранок на ДУИ во моментов. И не можам да очекувам од СДСМ, нели, оние кои ги држат на власт, оние поради кои СДСМ со тој резултат, со тој број на пратеници, со се што го одржува воопшто да биде власт во оваа држава, не очекувам дека СДСМ воопшто ќе реагира, нели, ради што кажува Ковачевски денес, јас да сум на местото на Рамис Мерко, вели, ке си поднесам оставка. Okay, да, тоа беше некоја индиректна порака, меѓутоа... Добро, да, утре ке си поднесе оставка. Нема да еве, ја да ви кажам, еве, ја да сум на местото на Оливер Спасовски, вечер ке биде уапсен
Рами Смерко. И утре ќе биде изнесен предјавен обвинител со случај. Ама не сум ни ја на местото на Оливер Спасовски, исто како што не е на местото Ковачевски на местото на Рами Смерко. На местото на Рами Смерко. Добро, Богоевски, според вас, еве, можно ли е СДСМ само да не биле запознаени, пошто сепак еве да се навратиме наназад, значи, екс-премиерот Заев говореше токму на неговата промоција за кандидат за градоначалник. Ќе тренувам малку по криминалистички аспекти, ќе скокнам малициозноста која што беше во предходниот. Која? А говор за малцински, немалцински партнер, скопски огранок, македонски огранок и така натаму. Значи, видете, едно е да знаете и да се сумневате, друго е вие да имате правен факт и правна вистина дека тоа е така. Значи, во политика, во преговарање, во коалиција. И токму тоа е причината поради која што Ковачевски не може посилна порака од тоа да испрати. Значи, он кога збори, прво не зборува као Димитар, да го зборува као премиерот на претседател на владата на Република Северна. Па нека прифати влада со ВМРО, да па мене нека го тргне дуи и нема потреба, значи, да му гледа ни с прсти на Рами Смерко. Што се однесе до Ковачевски, колку што знам, тој прифаќа. Мицковски не прифаќа, туку бара услови кои што не зависат од Ковачевски да исполнат, кои што услови служат само за лажење и манипулирање дека има воља да преговара. Но тоа предпоставувам дека ќе биде наредната тема. Значи, едно е вие да знаете и да предпоставувате, друго е да имате правна вистина. И кога седнете да преговарате, мојот соговорник ќе ми рече, сакам Мерко да биде кандидат. Ја ќе му речам, не сакам. Зошто биде, ќе не ми се допаѓа? Ма ќе му речам криминалец, он ќе ми рече, не е криминалец, еве, имаме црно на бело со тој. Потврда за неосудување. Значи, кога институциите не ви работат, све се сведува на рекла казал. А верували ли не, колку погори идат круговите на политичка мок, толку е по-банално тоа рекла и казала, и толку поише можат луѓето да се прават будали у очи еден со друг. Да, ќе рече, еве, има за неосудуваност документ. А гледаме сите 30 години шо преудржава. Ама поради кого не функционираат? Да, меѓутоа, сигурно не поради мене или поради тебе. Поради тие што се мора да има. Да, ама не можеш ендемски проблем од 30 години, кој што со секоја наредна власт до некаде е усовршуван, да им го препишеш само на овие што се сега. Абе, не им го препишувам. Ама тоа го преми. Ама не, да не враќаме сега назад. ВМРО беше на власт, дедо Ној која ја праеше арката од денешен аспект. Кој ми создаде условите, кој ми создаде на условите да се мрежат до и толку? А кој направи приватизација, сега ќе се враќаме не до 45. Ама поради тоа ти не можеш само да се кашлите да им препишеш. Ама у моментов тие што се на власт, тие кои треба да почнат да го менуваат. Треба. И гледаме дека не го прават тоа. Се обидуваат, ама според мене недоволно радикално. И Морковот и Стапот, како вика? Според мене не доволно. Очигледно дека они на место Морков и Стап нешто друго. И не можеш заборавиш дека за било каков тип на значајна реформа од област обвинителство или судство се бара двотретинско мнозинство у парламент и собранија, политичката клима од почеток на овој мандат е таква да за ништо не може да се доведе. За Оливер Спасовски вечер да го уапси Рами Смерко не треба двотретинско мнозинство, еве нека го направи тоа. Добро, еве еден апел од нашиот гостин Злате. Тоа нема потреба. Ајде, значи, да имаше достапни докази, веќе ќе еден од тие случаи ќе го најдеш, ќе направиш, има така, акција, значи, ќе заплениш. Доказиве се останати во Соединетите Американски така држави, пошто не рекоа дека цврсти докази поседуваат за тоа. Не, да се разбереме. Немаме во нашите институции. Ова е политичка изјава. Јас сум сигурен, значи сигурен сум дека Соединетите Американски држави имаат докази дека своето мислење него вадат онака. Но државниот секретар за надворешни работи на Соединетите Американски држави, ставањето на луѓе на црна листа ги прави врз основа на собствено расудување и мислење. Значи, они не се обврзени да ги споделат доказите со нас. Прво, второ, доказите што ги имаат прашање дали се од природа што може да се употребат у кривична постапка. И на крај, и назначено, шо ке ни се на нас институција ако чекаме докази за американците или од било кој друг на свет? Значи, ние треба нашите да ги мобилизираме. Од 2015-та до сега, дека не ја радикален, радикален ресет. Нас е, еве, сега ќе ви кажем, на Соединетите Американски държави на времето ни го разсветлија и атентатот на Киро Глигоров, нели, преку FBI. Ние, и тогаш нашите институции за таја, и токму поради тоа што тогаш Соединетите Американски... Диво населје исто, они го подрешистија. Токму поради тоа што тогаш Соединетите Американски држави ни расветлија за атентатот на Киро Глигоров е причината зашто Фрчковски не беше прифатен да биде амбасадор во САД. Добро, ако идеме така наназад, после Диво населје, Мијалков и Горна Јакуловска не си дадо отказ одма денот после тоа, си дадо отказ кога ќе дадо на пегонија на американците. Што очекувате дека на крај ке? Горна Јакуловска е во затвори, веројатно е. Еве, сега, според единствената виновна за се што се случувало во државата... За голем жал, морам да се согласам со тебе, дека жал ми е што само таа е во затвор.
И кога вака ќе се погледне, па навистина изгледа неправично што само таа мора да одговара за сите овие злосторства. Останатите на кои што се најдоа на такви црни листи, на такви црни листи не гледаме дека никој понесе одговорност, сите слободно се шетаа, немаме ниту еден возрак. Па не, да биде иронијата погледна, Мијалков е технички осуд. Добро, Мијалков, Груевски, Бен Доктачи. Па и него по кафани го гледаме исто. Ја не знам, осудени ве по Скопје, све по кафани, слободни луѓе. Какви се овие осудени? Фотографија ги следни. Оној осуден што беше Кичејц Обракајка направи од затвор. Ама свесен си дека вака... Така, кога сите мислеме дека е во затвор. Вака се сведува све на ретка казал. Фотографирај следниот пат, употреби го твојот портал. Објави. И ќе видиш тогаш дали ќе има притисок. Драги Рашковски, ја објавив. Направили фотографија вчера од кафаната на Драги. Не, не, претходно направив. Пред годин више е залудно да се прави фотографија. Ја имам објавено фотографија од Драги Рашковски како се шета слободен. Можеш да бидеш тужен за ова. И ми рече, значи сега ќе ти кажам, и ми дадоа дека Драги Рашковски не беве отиди у Дион у аеродром вчера. Са бајле. Значи, не вчера са бајле да. Не, нека отидат еве да проверат. Драги Рашковски кој ја објави сликата како се шета да по улица. На камера? Ми Вилма Русковска ми се јави да ми го вештачи телефонот и викам нема шанси да ти го дадам телефонот со кој сум го слушал да ми го вештачиш и после сам човекот си каже дека бил на психијатар. Он нешто бил емоционално нестабилен и го пуштиле пешки да се отиде на психијатар. Веројатно и кафанава за подобрување на психичко бил во очигледно, очигледно дека нашите судски постапки имаат многу голем психички товар врз обвинетите. Да. Тоа е. Така што и сите веројатно ги гледаме, така нели во ова или во она фаза. Се враќам на мојот прв збор, циркус и фарса. Да. Добро. Освен што еве се најде подолго најавуваната црна листа на Сатрам и Смирко, имаше предходно и други, еве ги споменавме, меѓутоа е првиот функционер од ДУИ кој што се нашол на една таква црна листа. А, не е така, не. Мислам дека Џевад Адеми беше. Џевад Адеми. Добро, дали очекувате дека некој од актуелните функционери ќе му се придружи на Мирко? Вака. Пред се од ДУИ, мислам од вака, па и од другите на таа црна листа, пошто се најавува дека е подолго. Најискрено очекувам дека ќе има уште. И најискрено очекувам дека се надевам дека нема да биде искористен за политичко тактизирање и не можам да шпекулирам кој се ќе биде, ама едве чекам да ги видам. И еве, кога веќе би шпекулира, можам да ви кажам дека нема да бидат, дека не би биле само припадници на власта, туку сигурно ќе бидат припадници на опозиција. Такви беа и најавите од Стејт департментот дека ќе има и поранешни функционери и од власта и од опозицијата. Дека ќе биде вистински шарена, пан интендент. Ама што ни менја таа листа нас? Додека тоа тука не од... Шо ми е гајле мене, Рами Смерко што не може да иде у Америка. Мислам дека и него не му е гајле што не може да иде у Америка. Добро, затоа реков дека сега нашите институции се на потек. Да не остане само се најдва на црната листа и завраш. Цел свет го има за шетање човека. Имаше статус на Фейсбук, јадам со местото на Рами Смерко, не идам у Америка, ќе идам у Фиджи. Со тие пари кај сака може да оди. Се надеваме дека нема да му остане само забрана влезот во Соединетите Американски држави, дека ќе понесе некоја одговорност за сето тоа, бидејќи инаку све ќе биде залудно и црните листи. Партнер, едно мало лицемерие, пример, Мен Духтачи во исто време беше на црна листа и на забава у Скопје амбасада на Fourth of July. И они имаат интересен пристап, нели, кон црните листи. Мора да се призна и тоа. И за тоа имате доказ. Не знам дали ова е точно, ама ако е точно, па и амбасадата е територија на САД. Да, чудно беше. Тоа не бе, по медиуми го имаше по вестници и тоа у моментот кога беше, не знам, 2009 или кога беше. Тогаш да очекуваме Мерко сега за неколку дена на 4 јули да се појави. Па да, може и ќе пее заедно. Може ќе рецитира него за тоа го бива. Добро, еве да ја прокоментираме и пораката од лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски дека воопшто не е изненаден од одлуката, односно од информацијата дека токму Мирко се најде на оваа црна листа и дека ова е само потврда за криминалот на ДУИ за кој ти е уминатото или известно време зборат. Меѓутоа, прашање во ми е сега дали ќе биде изненаден доколку некој од ВМРО ДПМН еве утре, задутре, втортред се најде на оваа црна листа. И како претходно кога функционери од ВМРО ДПМН беа ставени на црни листи, тоа беше за него беше резултат на политички прогон, а сега не е изненаден. Не, мислам дека немал таква изјава во дело со политички прогон. Во однос на Мерко па не очекувавме дека нели Мицковски ќе се противи што Мерко го ставиле на црната листа. Не, се противи меѓутоа дека а во однос на тоа како ќе реагира на или на бивши функционери на ВМРО ДПМН или некој сегашен или сегашни, тоа има градоначалници низ тоа е исто прашање кое веројатно ќе треба него да му го да му го патите, еве ја да бидам еве искрен, ја би бил многу среќен ако Ивица Коневски како исто така
потврден по корупцијски скандали, кои сите сме ги читали и сме ги гледале, но никогаш не процесуиран ако заврши на црната листа на САД. И мене ќе ми биде, нели, драго да го видам тоа и да го видам да одговара и пред нашиот систем, а воедно што и со, нели, представници од Соединетите Американски држави со кои сум имал средби, сум го посочил неговото име. Мене многу сакаат да ме тужат кога користам имиња, така да ја само ке се согласам со воздржуваш. Ја имам, да. Ја имам договор за деловна соработка, му давам по 100 евра месечно за што сакам да кажам за него. Супер. Да. Пошто не, не е договор, он ме тужи, ја му плакам 100 евра и после пак ме тужи, пак ме плакам 100 евра. Битно немам, немам проблем со тоа. Затоа се чувствуваш слободен да говориш. Да, мене да, да. 100 евра. Добро, не, не, да. Во ред. А кога сме веќе кај црнава листа, корупциве, едно прашање, сега не дека алудирам на нешто, а денеска излезе информација... Иначе, предходно истакнатото е моје лично мислење, тоа само да кажам, моје лично гледање на, на работите, за тоа не може да се одговара. Добро, се, све што ќе кажете во оваа емисија, нормално дека се ваши ставови и ваши лични мислења. Да, да, да. И прашалник исто стави на крај, ама не се гледаше. Имам институции кои што се надеваме дека слушаат и работат се што треба до сега го коментираме. Како најсумливите највише сака да се тужат од държава, тоа не е јасно. Али стајф и прашалник, не знам дали го видовте. Да, го виде, еве, Павле, имам сведок за нас. Во ред, во ред. Денеска излезе информација дека внук на Али Ахмети го купил трговски центар Соравија, станува збор за 23 годишно момче, кое Талентин, што ја поседува една од фирмите кои што го купиле овој трговски центар, но ја основал пред само 3 години, а веќе добила 5 тендери. Како го коментирате тоа? Талентиран човек, ако имав 23 години, не може в 5 пива у град да си купам, не по 5 тендери да добивам. Ја имав 8000 денари плата, условно. Навистина ви кажам, значи видете, ова е у контекст на сето тоа што го зборуваме од претходно. Може би вината не е лично кај овој 23 годишен човек. Вината е кај сите тие пред него што поставиле систем да имаме ние семени кланови кои што прават милиони во држава, додека обичниот граѓанин се уште се бори за парче леп во 21 век. Значи, циркус, повторно. Добро. Како го коментирате тоа? Па добро, и синот на Заев исто сеа отвори фирми, нели, со енергетика, се бави талентирани. Тоа е стара бизнес фирма, која да што правиме? Има развиено пари, што долго пред Заев да се бави со политика и не можеш да споредуваш тоа. Сеа, син му ја основува, нова е сеа, нели, фирмата за со енергетика. Шо е сеа, шо да кажам, освен, абе види, може би па сите ние сме така, инфериорни, неинтелигентни, необразовани, они се многу паметни, веројатно. Па така, нивните деца. Не знам, сметате ли дека еве институциите по допрен глас би требало да ги проверат ваквите информации? А кои институции? Институциите кои се... Значи, не може некој внукот да си го гони. Знаете како е? Тоа е проблемот. Добро, али Ахмети не би требало гони никого, меѓутоа да, да партиските, ама што го партиските пајажени на... се проблематични. Оној што го стаја во обвинителство, нели? Не, денеско медиумите, денеско медиумите излеза. На журки иде со Али Ахмети, се, а он ке го... Али Ахмети го поставил него и сега он внук му ке го гони. Ајде, добро, мајката. Други се приватните да. Релации, други се бизнис релациите, други се службените должности. Не постои злоупотребување. Така би требало да биде. Не злоупотребување на службената положба поради приватни релации, се вика тоа. И сега тоа што го кажам, денеску медиумите излезе дека еден од предметите на Мерко е блокиран поради тоа што со години се чека бирото за вештачење да излезе со точно вештачење. Но постојано ми спраќаат нецелосни информации, по обвинителството бара дополнителни информации и тоа трае со години. Директор на тоа на тоа биро за вештачење кадар на ДУИ. И вие сега имате ситуација каде што човек од партија треба да изготви вештачење за член на своето председателство. Тоа никош нема се случи. Добро, тогаш залудно е и тоа што се замрзна сите негови функции во партија. Многу е залудно. Тоа е можеби најзалудната работа што ја пропрочитав цел ден денеска. Што фајде има и ДУИ, што фајде има и Македонија, граѓани, што фајде има и Струга, што фајде има и САД. Сите работи од замрзнатите партиски функции на Мерк. Добро. Ќе видиме еве од утрешната пресконференција дали што дали рецитаускава кариера, ерудитската кариера дали ќе замрзне. Што не остана е друго, сме вакви шали да кажуваме. Значи ова е стварно циркус што разгневува повеќе што зборови може да доводат. Добро, а еве само уште едно прашање бидејќи денес кога беше запрашан премиерот Ковачевски околу тоа дали ќе побара оставка или одговорност од Мерко конкретно, рече дека доколку бил министер дека веднаш ќе побара да. Негово разрешување. Бидејќи тоа му е надлежност. А не му е надлежност на премиер да бара оставка од градоначалник. Добро, и не може да бара.
И тоа е разликата помеѓу носител на јавна функција и јас и Љупче. Не, не може. Он е носител на јавна функција, неговото апелирање има правна тежина. Може да покрене конкретни действија како постапки и така натаму. Не може. Јас и Љупче можеме да кажеме што сакаме на емисија. Тој е премиер, претседател на владата на државата и секој негов збор има точна тежина. Најмногу што може да го направи ова. Он еве може да ги разреши министриве што се магистри доктори на науки од врз основа на што постапката не е против универзитетот. Врз основа на тоа што универзитетот не е на црната листа на доколку се прошири истрагата и доколку со работници се опфатат. Значи ако правиме мове шта би било каде било, да. Универзитетот, да, можеби универзитетот на Рами Смерку не е на црната листа на САД, но е на црната листа на здравиот разум, така што. Добро. Мислам дека доволно време посветивме на Рами Смерко како првиот што се најде на оваа долго најавувана. И цело време човеков го оговарам. Така, долго најавувана црна листа, добро. Тоа е јавна личност, така да ние слободно може да коментираме за све што се случува во јавноста. А да се префрлиме на една друга тема. Добро. Не е нешто ново, меѓутоа некои законски измени кои што деновиве некако стана актуелни во јавноста, а тоа се додавањето на нова графа во изводите од матичните изводи за раѓање. Добро. Промена, односно измена која што ја покрена министерот за правда Лога и денеска тој тврди дека све било во законот на рамките и дека нема никакви... Во рамките на закон. До никакви злоупотреби. Добро, меѓутоа како го коментирате тоа? Дали во една ваква ситуација во која ние сега се бориме, разговараме околу уставни измени, внесување на бугариве, дали сега беше моментот да се додаде таа графа? И доколку е законски легално, мислам дека, мотивот на министерот за давање на графата во формуларот за изводот на матична книга на роди нема врска со бугарите и суставот. Мислам дека стана збор за популистички, нема политички мотив, кој што мисли дека. Но дали може да се злоупотреби? Кој што мисли дека ќе поентира пред своето гласачко тело. Дали е во рамките на законот или не е во рамките на законот, значи законот вели дека содржината на образецот ја пропишува министерот со правилник или одлука, што во случајот е запазено, ама исто времено уставот вели дека не може тоа да се прави на таков начин. Така да, дали е законски, знам дека ова ќе звучи контрадикторно, многу се упарно и формално правно гледано да законски, ама многу поголемо прашање дали е против уставно барањето. Ако е против уставно како врховен документ, џабе му е. А меѓутоа има органи тела кои што треба да расудува за тоа дали е уставно или не. Јас сакам друга работа да отворам тука. Прво, на прв поглед не ми се допаѓа да стои графа за етничка припадност. Ова... Меѓутоа, малку подлабоко да размислам, јас мислам дека постоењето на таква графа, иако, повторувам, треба многу повеќе да се разговара дали уставно, не уставно, дали етички, не етички, морални и така натаму. Добро, за тоа имам уставен суд, веројатно ќе го разбера. Ама истовремено, мислам дека би ни решило прилично голем број на проблеми. Од практичен аспект. Значи, прво... Додавањето на таа една графа. Да. Прво, ние во нашата историја у многу наврати сме имале како индивидуално, така и системско злоупотребување на етничката припадност поради опортуни мотиви. Колку пати сме слушале приказни за луѓе што се пишува што всушност се еднетичка припадност? Ама не сметате ли дека со тоа уште поише ќе се остави прошто? Не, нема, видете, у истиот момент кога ќе оставите еден напишан документ, најмала рака е потрајна. Не е потрајно, пак идам ке осменам. Да, ама фактот што не е доволно само да кажеш како се осеќаш, туку треба да отидеш до матично и да потпишеш изјава. Да, меѓутоа не се бара. Дали до нотар или до матично исто. Да, ама ќе значи дека немаш петпати дневно да мениш етничка припадност како што има случај. Ќе можеш петпати може еден месец. Второ, од аспект на бугарското прашање. Добро. Јас стварно мислам дека тоа ќе не заврши работа. Значи, еден од најголемите проблеми кои што ние го имаме во меѓународна комуникација и во однос со спорот со Бугарија, тоа што Бугарија тврди дека има 200.000 луѓе што живеат во Македонија што се секет како бугари. Бидејќи тие луѓе отишле и се потпишале у Софија, дека се чувствуваат дека да, меѓутоа во нивните документи тоа е така. И факт е дека тие луѓе што имаат бугарски пасош во одреден момент од својот живот потпишале документ дека се чувствуваат бугари. Без разлика како се пишале после тоа на вакво. И сега видете, ако како што вели ова бугарска асоцијација, ако да, нашиот извод ја замени таа изјава во Софија, и ако тие луѓе треба кај нас пред нашите органи да се потпишат како бугари, а не пред бугарските и да мислат дека никој нема да ги дознае, па ќе се размислат трипати дали го направат тоа. Или најмала рака ќе размислат дали откако ќе се пишат бугари ќе можат по Facebook, по медиуми, у политички живот или во јавност да се лупаат во гради и да бранат некаков си македонски идентитет од некаква си уште по непостоечка загрозеност.
Ама не сметате ли дека луѓето од социјални и економски причини, граѓаните на државата, дека некој би го искористил овој момент? Меѓутоа, тие што од економски и социјални причини се пишале како бугари, или тие што би се пишале како бугари, тоа не се тие кои што од политички причини поентираат на Фейсбук и ги означуваат како предавници сите кои што сакаат да направат компромис на сметка на едината нашата држава. Таа дволичност ја напаѓа. Од една страна, значи се ги напаѓам само оние кои што се пишуваат, се пишале како бугари, а после тоа не се симулуваат од друга во јавноста. Да, меѓутоа зборуваме и за обичните граѓани кои што не се експонираат јавно, кои што не се во јавниот живот. Затоа луѓе не било проблем. Јас побарав да бидам малку поекстензивен. Прво ќе почнам со делов на од политичка теорија ќе почнам. Значи, прво и нешто, прво нешто најважно во ова. Доколку вие побарате граѓанин да има графа етничка припадност во официјален државен документ, вие практично го поништивате граѓанското општество во земјата. Така. Затоа што вие барате од него етнички да се идентификува. Тоа е прво. Второ, во ниту една западна демократија, еве ќе го спомнам тој пример, ваква пракса не постои. Затоа што на државата баш и не е гајле што сте вие етнички, се додека сте граѓанин на таа држава. Сличен пример, затоа што го имаме истражувано како дел од мојот образовен процес, имаше во Руанда, каде што во личните карти, тоа го бараше во Македонија беса пред некое време, во личните карти да стои етничка припадност. Знаете ли како резултираше тоа? Со еден од најголемите геноциди во историјата на човештвото. Затоа што кога луѓето се етикетирани во документ, може да станат и системски етикетирани, може да станат и системски елиминирани. И тоа станува сериозен проблем. Затоа што ние постојано велиме, нели, оваа влада, кога беше изгласана, нудеше едно општество за сите. Ако е едно општество за сите, зошто тоа општество бара, ние имаме уште координатор за едно општество за сите во владата, ако не се лажам. Ако сме едно општество за сите, зошто тогаш бараат од нас етнички да се идентификуваме? Така што од оној политичко-филозофски аспект, ова е лудо да се прави. Во однос на Бугарија, значи... Добре, бе, тука се навраќаме на моментум. Да, дали дури ја, ако се воведува таква графа, дали сакам, сега е вистински? Не сакам да ширам теории на заговор. Но на официјални настани, кога беше Зијадин Села, лидер на Алијанса, од која што доаѓа министерот, на официјални настани во 2016-2015 нивна, во Струга, доаѓаше Ангел Джамбаски, доаѓаше Красимир Каракачанов. Ова е повесници објавувано. Значи, имам меморија малку слоновска, па ги памтам овие работи. И сега од истата таа партија... Сметате дека има некаква поврзаност тука со нашите... Имам индиции, не можам да зборувам се за теории на заговор, но тоа индицира дека може би некој им игра на картата на бугарите, кои генерички во нивната, сега се во нивната нација имаат вградено, од првиот момент кога е создадена бугарската нација, имаат вградено една доктрина да се, како да кажам, да се интегрира македонскиот идентитет во нив, односно да се прикажат македонците како бугари, да се асимилираат. Ова е противуставно по секој можен основ. Не знам дали ќе реагира Уставен суд, но еве ако сакате и на друга, една друга сега теорија ќе ви развиваме. Сите зборуваме за бугарите, сите зборуваме дека ова етнички ќе не идентификува и тоа е проблем. И Србија, да речеме, има закон со кој што вели дека доколку вие се чувствувате како србин, може да добиете државјанство. Секој од нас кој има мешано потекло може да се отиде уматично, да се изјасни како србин, да се отиде после у конзулат, да се аплицира за српско државјанство. Многу држави го имаат тој феномен. И сега ние на званичен документ, кога ќе се декларираме, ќе создадеме се поише двојни државјанства, а тоа е што на никоја сериозна држава не сака да има толку многу двојни државјанства, дотолку повеќе што Германија, например, забранува двојни државјанства. Ова е еден таков експеримент, популистички се согласувам со Павле на Лега, и ова нема да регулира ништо. Дали ти ќе идеш на нотар да се идентификуваш етнички, или ќе отидеш уматично,
Ти ако си намирачил да станеш ром или да станеш албанец за да се вработиш или да станеш влав или било што, ќе најдеш начин. Ќе најдеш начин, исто ти е. Дали идеш уматично, дали идеш, злоупотребите ќе останат. Така што нема ниту една логична причина ова да се случува, освен популизмот на министерот и албанскиот национализам кој сака да го протне низ ова, од една страна, и бугарските добро, интереси тој тврди дека на под тој знак начин, прашалник од друга страна. Дека на тој начин ќе се намалат злоупотребите при вработувањата во јавната администрација. Ама кој мене може да ми го сопре правото? Еве, ја ќе отидам и као клингонец ќе се изјаснам, ќе ми забранат? Моје право е бе? Злоупотребите ќе станат потешки. Дека ќе се исклучат? Не. Тие луѓе кои што се спремни да направат злоупотреба, спремни се да направат и промена у матична книга. Прва работа. Втора би дека сакам само неколку работи да вратам, значи се согласувам с него, не ме долу работи, што ги кажа. Освен за оние кои што политички опортуно ги користи за поентирање и критикување. Асоциацијата со Руанда, значи прво имаме сосема различна политичка, обществена ситуација сме с ние сега, тоа што беше Руанда тогаш, и правниот систем наше суштински различен. Па најголем дел од граѓани значи, за него споделува. Дека постои ризик, дека постои ризик, да. Значи, дека постои ризик поради евидентирање група на граѓани да бидат системски дискриминирани, постои негоспорно. Меѓутоа, дека бидат подложени на геноцид во 21 век во Македонија, Павле, далеко сме во однос на дискурсот, кратка реплика, те мола. И тоа е наратива за билдење на страфсам. Ние пред малку разговаравме... Нека се доискаже, па ќе реплицирате, Злата. Само кратко. Ние пред малку разговаравме за тоа дека внукот на Али Ахмети ја купил Соравија. Ти знаеш, 98% од македонците како гледаат на тоа? Низ етничка призма. И тоа е проблем. Ја не го споделувам тоа. Тоа е проблем. Но најголем прво, дел... Прво треба да се гледа из призма на политичка злоупотреба на моќ. Да, но најголем дел од луѓето етнички гледаат на тоа, за жал. Ама, Лјупче, и токму ради тоа, Павле, токму ова е ризично. Токму тоа дава поголема одговорност на луѓето како тебе и луѓето како мене, што имаат можност и привилегија јавно го пласираат своето мислење. Епа, ја го пласирам, треба да бидеме внимателни со изборот на наши зборови, за наместо да ги засилуваме тие стереотипи, да влијаеме противни. И да го ставаме вниманието таму кај што припаѓа. И нашиот систем, наместо да го елиминира, тоа викај, уматично да се евидентираш етнички. Нека се доискаже, да. Критиката за концептот на едно општество, дека чуму етничка припадност ако градиме едно општество. Едното само кажам, значи повторувам, не се согласувам дека треба да има етничка припадност. Меѓутоа не мислам дека етникумот или етничката припадност е контрадикторна со концептот на едно општество. Напротив, етничката припадност е само една од многуте посебности кои што ги прават нашите граѓани и кои што ги прават сите да бидат дел од тој концепт и таа филозофија за едно општество кое што ја направивме во 2016 година. И тука би завршил, ако имаш нешто да кажеш, повели, ако не... Добро да се не префрлиме малку и на други политички теми. Еве, само уште едно прашање за крај, бидејќи рековме доправа ќе се утврдува или двајцата, чи нам рековте дека сметате дека е противуставно и дека нема таква графа или такви мислам, моменти во ниједна земја во Европска унија. Дали очекувате некоја реакција од Европската унија по ваквите законски измени или како и... Не би сакал да шпекулирам. Бидејќи видите, Европската унија ги цени законите. Законот вика дека министерот со правилник или со одлука го одлучува формуларот. Значи за законски аспект тука, законски министерот си е чист. Дали е уставно или не, реакција ќе има само ако се покрене од странски институции би имало, ако би се покренала на постапка пред Венецијанска комисија или така натаму, ама отом потом да видиме прво нашиве и најискрено би сакал да слушнам уште од експертите, бидејќи моето мислење се уште не е цврсто утврдено за тоа дали е противуставно или не. А како концепт не ми се допаѓа, морам не, да не, во однос на тоа на реакциите на Европската унија. Дали очекувате да некоја реакција? Не знам дали да очекувам тоа, не знам каков е односот на Европската унија кон ваквите прашања и затоа не сум стручен да коментирам, но ќе прокоментирам нешто друго очигледно, па и на нашиве тука на власт што се не име гајле што ќе каже Европската унија, затоа што Европската унија ги искритикува за оној закон со со европско знаменце за Бехтел и Енка, па што фајде, еве, ништо. Тоа си помина, си тече, ете, не, сондата ја пуштија okay таму и така натаму. Така што и да рече нешто Европската унија, коалицијата со Лога и со Алијанса им е поважно од ставот на Европската унија, исто како што во делов со Бехтел и Енка им беше поважно коалицијата со Дуи да си тече од тоа што ќе каже Европската унија.
Добре. Да се префрлиме малку околу уставните измени, тоа е едно нисцрпно прашање кое што долги месеци на назад те актуелно и ќе биде актуелно и во изминатите месеци. Се уште нема некакво поместување на ставовите и двете страни остануваат цврсто на она што го кажале по лидерската средба, секој би рекла си го толкува на свој начин. Кои се вашите размислувања? Како се ќе тече понатаму? Еве Османи вели денеска дека е оптимисти дека власта до последен момент ќе бара консензус и дека очекува дека ќе дојде до двотретинско мнозинство. Додека пак Мицкоски и денеска ги порача овние негови услови со одложено дејство уставни измени избори на есен, па дури денеска одеше чекор. Забележав и во вестите многу често кумулативно ги стават тие избори, не се кумулативна клозивност. Значи тој бара или одложено дејство, или избори на есен. Тоа реков, или со други избори кажано, со други избори кажано, не му треба одложеното дејство кога е на власт. Тоа сака да го каже. Видете, меѓутоа, дури ако е или избори, бара некакви гаранции од Европската Унија во однос на јазикот, значи, идентитетот. Супер прекрасно, ако Мицкоски може да изде своје поголеми гаранции до што ги имаме, зошто тоа не го напри се? Зошто не го напри се? Од која прича седи со раците у джеп и не прави ништо и остава работите да се влошуваат, као што според него се влошува? Видете, една работа само. Прво мислам дека дефинитивно ќе се знае дури на првото гласање. Мислам дека владата која ќе биде подготвена ќе го стави, ќе отвори процедурата за уставните измени. Кога планирате? Кога очекувате па, ако дека се запазува, ако е целта да се запази, некои датуми, крај на мај, почеток на јуни, целта, па сега крај на јули. Да, и тие крај на мај, почеток на јуни, крај на јули, сите три тие датуми се фокусирани околу следната околу следниот самит кој што треба да биде во ноември. Последниот рок кога може да се спроведе постапката за уставни измени да и да се запази самитот е да се отпочне пред крај на јули, мислам. Крај на јули. Да. Така да до тогаш владата, моја мислење дека ќе ги поднесе бркајќи го тој рок и да мислам дека ќе ги поднесе дури и ако нема договор во тој момент за двотретинско гласање и за поддршка од страна на ВМРО на уставните измени и мислам дека конечно ќе се знае како што е секогаш со сите клучни прашања во нашата држава, сликата не е таква, 5 до 12, односно тоа ќе биде првото гласање кога се гласа за потребата од пристапување кон промена на уставот, што му доаѓа негде околу 30 плюс 10 плюс 10, така му дојде. Мислам дека тоа му дојде околу 50 на дена по поднесувањето на текстот у собраниска процедура. Така му дојде. Да, 30 дена за... Добро, значи, да. Негде на почеток на септември. Да, така, нека ме коригира некој ако греша. Тоа е една работа. Втора работа. Јас не добив впечаток дека Мицкоски влезе на таа средба за да преговара и немам впечаток дека ништо од овој театар кој што го прави сега, дека ништо од тоа не е со вистински мотиви за преговарање. Мицкоски намерно влезе со поставување на низа услови кои што не зависат од Ковачевски да бидат исполнети. Прво, одложеното действие ќе офатиме првиот пристап кој што го бара. Првата значи, понуда. Значи бара широка влада. Бара широка влада без дуи и бара одложено дејство у момент на станување членка. И он упорно тврди дека тоа е во согласност со преговарачката рамка, иако и земји членки и самата Европска Унија кажа дека тоа не е така. Тој до денес се уште тврди дека тоа е со преговарачка рамка. Супер, ако може да го издействува, нека го издействува. Меѓутоа, тоа не зависи од Ковачевски. Не може тој од Ковачевски да бара услов што не зависи од него, тоа е било кој јас и Љупче да се договарам во која кафана ќе одиме и јас ќе ти речам добро ќе се согласам да идеме у таа кафана ако ја препишеш на мое име кафаната, а кафаната не е на Љупче да ја препише. Ме разбирате што всушност сакам да кажам? А ако Мицковски сам е толку способен, а видов дека не е способен бидејќи дури ни ЦДО не гласа за македонската резолуција во Бундестагот и ништо нема направено од аспект на лобирање, ако он е толку способен нека го издесува сега и во спротивно нека не дозволува тој негов инат. Доколку биде дел од таа широка влада дека тој своите познанства ќе ги искористи и дека ќе лобира за добивање на А од која причина не лобира сега? Вториот услов кој што го бара е избори на есен. Добре. И поддршка од губитникот на изборите за победникот на изборите за продолжување на патот на евроинтеграциите и уставните измени кои што ќе следат. Денеска рече значи, дека пазата, прифаќа и безтехничка влада само да, да се оди што поскоро. Одложено дејство не го бара ако е после избори. Ја гледате
Не. Без, не, не го бара. Он, ако е после избори, бара гаранции од, за македонскиот идентитет од Европската Унија, ако може да ги добие од позиција на власт, може да ги добие од позиција на опозиција со лобирање, што не ги добие сега. Единствени кои што добиваат какви такви гаранции се, се напорите и активностите кои што ги презема СДСМ и, и сесвиските партии на СДСМ кои што се на власт. Да. Значи, бара гаранции за македонски јазик и македонски идентитет, бара пари, односно со цел памет мисли дека ќе може да ја рекетира Европската Унија да ни даја нас пари за да ние конечно се согласиме да бидеме разумни и бара да биде на власт. И тогаш тој ќе го промени уставот. Не бара тогаш одложено дејство. И само уште еден коментар би сакал да дам за неговото барање за пари, односно за фондови за тој Бранко асоцијација. Добро. Актуализираш и мислам дека е добро барање. Значи вака, да. Дали тоа барање звучи добро, меѓутоа две работи тука се многу значени. Добро, прво, само во интерес на времето те молам за да му дадеме збори на Златев. И се веќе одобрени за развојни програми за нашиот регион. Да. Второ, вистинските средства и пари доаѓаат откако ќе се отворат поглавијата. А за да ги отвориме поглавијата треба го смениме уставот. Ивана, значи парите се тука, треба се ги завршиме врските. Бидејќи немаме уште многу време, те молам, еве околу уставните измени, која е најлогичката или според тебе најочекуваната? Најочекуваниот излез во случајот. Еве веќе 5-6 години доаѓам, понекогаш, поретко некогаш почесто, зависи како ќе се погодиме. И уште едно конкретно прашање, дали сметате дека има притисоци во моментот, дали се вршат пратеници, бидејќи не знам дали има притисоци. Јас ќе ви кажам веднаш има. Мене пратениците ми велат. Каже па ќе мене пратениците ми велат дека не знам уште конкретно нема, но имате некои конкретни докази, информации? Може да кажам нешто на тема, ве молам. Во однос на нова работа во ова студио овде, 2018 година, 2019 година, мене ме убедуваат дека, доколку го смениме името, ќе се отвори Европскиот пат на Македонија, ќе почнеме преговори. Еве, видовме 6 години подоцна дека тоа не се случи. Во ова овде студио, мене до сега неколку пати, многу мои соговорници ме убедували, уште ова или уште ова, ќе се случи. Така што, знаете што е клучниот проблем? И да се донесат уставни измени некако, не знам, магично. И децата да им ги киднапираат на 8 пратеници кои им се потребни да се случи тоа, и ете, ке ги скршат. Затоа што тоа е метод на оваа власт, веќе неколку пати употребен. Што и да направат, и да се донесат тие уставни измени, ние европски пат немаме. Зошто ке жртвуваме се, за да бидеме во ситуација на Србија и Црнагора? Тоа е многу паметно. Поранешниот председател Цвенковски го спомна. Во статус ситуација. Ама што тие не се во статус кво? Вие мислите дека во Србија некој се замара за уставни измени, за преговорите или во Црнагора, еве Србија која некете како пример. Или во еден тон земји кои имаат почнато преговори, што фајде од што имаат почнато преговори? Едноставно џабе ќе почнеме преговори кога на секое сигурно не сите наредно на секое наредно поглавје, на секое наредно поглавје, на секое народно поглавје ќе биде ај сега откажете се од Гоце Делчев за да имате за рибарство да помените. Ај сега за питу гули, за цементот да помените. Прво е збор за притисоците за на врспратениците. Прво ки напирање деца не е притисок, тоа е кривично дело што ме води кон основниот заклучок. Не е прашање дали има притисоци, прашање дали има законски. Па не е кривично дело што го слободија Крсто Мухов. Не, бидејќи е направено со законска постапка. Добро, има законски или незаконски друга тема. Кривично дело е кога ќе биде направено спротивно на закон. Не молам, бидејќи немаме време. Имаат право да одлучуваат за тоа, дадено со уставот. Тоа што го пуштија Крсто Мухов. Рековте, има притисок или незаконски. Има притисоци кои што се законски, меѓутоа пратеник да се жали дека има притисок во својата работа е како рибата се жали дека водата е мокра. А разликата, односно тоа се доаѓа со теренот. А разликата помеѓу промената на името и ние верувавме. И ја верувам, најискрено ти кажам. Разликата помеѓу промената на името и не, сега верував, е што разликата. Сега ова доаѓа по веќе завршена постапка од нивна страна. Значи нивната обврска е завршена, нашата обврска останува отворена. Они ја има донесено одлуката не. Да ги отвориме ние поглавијата откако ќе го направиме ова. Нема дополнителна политичка одлука. Не, нема. Има дека треба во рамката стои дека ние треба
препораките на комисијата за историја да ги... Не, не стои во рамката, тоа доста, доста ширите лажни вести. Не е лажна, во рамката не се спомнува комисијата за историја. Ако се спомнува, те молам извади во јавност и веднаш ке те се извина. Комисија за историја нема во рамката. Ова ке почнело, да се вратим, ова ке почнело. Доста правиш дигресија. Молам бидејќи веќе ја продолжив емисијата, веќе времето не истече, те молам да ја добра смислата. Зошто? Не можеме да се споредуваме со Србија и со Црна Гора, бидејќи тие не сме ни Србија, ни Црна Гора. А волјата за пристапување кон Европската унија кај нас е многу повистинска. А разликата помеѓу нас сега и статус квота во кој што се наоѓаат Србија и Црна Гора е 4 пати повеќе пристапни средства по глава на жител. Пари, Љупче. Пари за автопати, за квалитетна институција, за подобар живот на граѓаните. Поради тоа се интегрираме. Жалам што немаме време да полемизираме за ова. Имаме уште време, бидејќи уставните измени се пред нас, така да ќе имаме. Што не сакам ни да коментирам дали ќе бидат или не, нема и да се надевам дека нема да се случат затоа што сум македонец. Очигледно дека се надеваш дека нема. Но секој оној што мисли дека ќе почнеме преговори се лаже. Добро. Ви благодарам и на двајцата. Ви благодарам. Треба дека нешто ќе биде кој. Ви благодарам и на двајцата за вашето вечерашно гостување. Почитувани вам ви благодарам што и вечерва бевте заедно. Заедно со вас. Пријатно.